Да се биде или не е најтешкото поставено прашање во спортот. Моментот кога една екипа целата своја борба ќе ја сведе на еден натпревар, кој е судбоносен за тоа што понатаму. Брегалница утре има еден таков натпревар. Борбата која на почетокот на сезоната беше Брегалница или Беласица на првата позиција, подоцна се сведе на Брегалница или Борец на втората позиција. Сега е моментот кога натпреварот Беласица-Брегалница ќе одлучи дали Брегалница или Борец ја продолжува борбата за влез во Првата лига. И воопшто нема да е лесно. Беласица беше фаворит цела сезона. Во моментов е со 6 бодови предност пред Брегалница и има обезбеден пласман во Првата лига. Но фудбалот очигледно не е само спорт. Беласица, која 15 кола беше непоразена од никого, а добиваше и натпревари со двоцифрен резултат, последното коло во Велес беше убедливо поразена со високи 3:0, кои Борец го вратија во играта. Стратешката поставеност на Беласица и Борец јасно говори дека пред штипјани е тешка задача, но тие ни за миг помалку мотивирани заминуваат во Струмица единствено по победа. Играчите се спремни да го дадат максимумот, мотивирани се 100%, знаат и тие што значи овој натпревар за екипата на Брегалница. Со победа влегуваме во баражот, кој мислам дека со игрите во оваа сезона, знаеме дека цела сезона нашата екипа е без пораз, овие млади фудбалери го заслужија тоа. Мислам дека утре ќе го дадат максимумот во Струмица и ќе извојуваат толку посакуваната победа и ќе ја израдуваат штипската јавност. Очекувам поддршка од публиката. Мотивите секако дека се многу поголеми за нас отколку за Беласица. Знаеме дека веќе Беласица избори место во прволигашката конкуренција од наредната година, така да нашите мотиви мислам дека ќе дадат резултати, ќе дојдеме до посакуваните три бода, па макар било тоа и со 0-1 резултат. Екипата е 100% спремна, со една огромна желба и борба и поддршка од публиката, да дојдеме до посакуваните три бода, кои што не носат во баражот и да ја оствариме зацртаната цел. Очекуваме публиката да биде наш 12-ти играч и да дојдат во што поголем број. Ривалот Борец и гостува на Каменица САСА. За каменичани било кој резултат нема да ја промени нивната позиција, но тие веќе ветија дека ќе дадат сѐ од себе да дојдат до реми или победа против за нив големиот противник. Сценариото е следно. Победа и реми за Брегалница ја испраќаат Брегалница понатаму. Пораз за Брегалница значи пат за штипјани понатаму, само ако Борец ремизира или загуби во Каменица. Доколку Борец слави во Каменица, а Брегалница загуби во Струмица, тогаш Борец ќе има еден бод предност пред Брегалница и тој ќе биде патникот понатаму. Брегалница обезбеди бесплатен превоз за навивачите во Струмица, кои поаѓа од пред Новата пошта во Штип во 15 часот. Брегалница апелираше на цивилизирано навивање на утрешниот натпревар, зашто секој инцидент и несовесни постапки одат само на штета на штипските сини, нешто што во моментов во Штип никој не го посакува.